Во Чуновике ве пренесеме преко рекава. Каде ќе не пренесете чауш? Во Суверик. Задрбјано е Суверик. А рекава? Рекава се вика Јордан. Јордан? Да, Јордан. Луѓе, слушате ли? Господ сакал да не одведе на светата река. Луѓе, луѓе, знаете ли дека оттука поминал тој и се мачал како што сега се мачиме ние? Дане крештају се тебе, Господи, и Тронческо е ја. Очејоне, очејоне! Луѓе, не стојте, бакнувајте ги стапалките негови. Луѓе! Дај рака! Добро бре, луѓе. Ристос, што барал да талка во овие пустели? И ја се чудам. Ако е за вода, значи не води се стопати полесни и почисти. А може би е тука средината на земјата, што знаеш? И од тука, од средината на земјата, се качил на средината на небото. За да може цел свет да го гледа што работ. Гледа, колку што гледаме ние. И што Господ ми е тој, кој први умира, па дури после воскреснува? Ми гледајам го тука ума. Мочко ни заеден. Од неговиот поглед се се просветлува и од неговиот допир се се прочистува. Да шута. Гледаше и ќе не видеше, та велки ќе му се нажалеше за нас. Дука. Ајде. Ајде. Ајде, качувајте се во чуновите.